Кај нашиот Никол шо е. 72-годишниот Трајко Јанушев од Чифлик ја дава нивата за пензија. Единственото парче земја кое го има, го менува за 5000 денари месечно. Доволен работен стаж за старосна или земјоделска пензија нема. Му фалат уште две-три години за минимална пензија, но нема ниту здравје ни сила да работи. Па неколку години наназад легнува и станува со прашање како да го помине денот. Срамота е, гравота е народот на овие времиња сега да биде некој, да се крием дома, у народ не смеам да се јавам. Понудуваат да продавам, ако треба и на нива да продавам, да земам некој динар да дам. Не можело наеднаш, требало на рати. Јанушев живее во една соба во семејната куќа во Чифлик. Единствено помош добива од својот син. Живеам од моите синови што ми подават по нешто да јадам, друго што облекло од овам, од онам, имам како така. Ја пари немам. Ако идам да платам, дај ми син ми да платам за здравство, плаќам земјоделско осигурување. Однесам, вика, блокирана ти сметката што не си платил телевизијата. И сега прво треба да одблокира сметка, место ја да давам за воа, они ми земат за оноа. И се те така одам, не знам дека одам, што работам. Со ваквиот живот Јанушев не може да се помири. Поради ова, наискрено бара решение за неговата мака. Моето барање на кој начин државата ли, влада ли, посебно општина ли, да ми се даде некој, ја да земам 5-6 илјади, како некој зима и 20, 30 пензија, ама ја да земам 5-6 илјади, ја ќе бидам задоволен, оти јас сум со 50 динара може задоволен. Ама тај што е зима поголема пензија, тај ќе не е задоволен. Дали некој од надлежните ќе го слушне барањето на Јанушев е прашање. Дотогаш, со празни џебови, купишта сметки и тажен поглед, ќе легнува и ќе се буди разочаран.